Започнаа подготовките за асфалтирање на улицата Панко Брашнаров. Овие денови ќе се припремат за асфалтирање. Станува збор за инвестиција во вредност од 1,5 милиони денари, која што општина Штип ја реализира заедно со Ромалитико. За ова асфалтирање општината Штип оствари соработка со Здружението Ромалитико. Ромалитико е здружение кое што дефинитивно воспостави добра соработка со нас како локална самоуправа, помагајќи на местното население, претежно ромското население, кои што имаат проблеми со комуналните потреби и еве ги решаваме овие потреби на оваа местно население овде со асфалтирање на улицата Панко Брашнаров. Учеството кое што го превзедоа Ромалитико е некаде околу 40% од вкупната вредност на инвестицијата, а остатокот е на општина Штип. Градоначалникот Иван Јорданов за периодот кој следи најави асфалтирање на повеќе улици низ општината. Со оглед на тоа што временските прилики во наредниот период ќе дозволуваат да се работи и во други населени места, продолжуваме со посилна динамика за реализација на годишниот план за работа и на програмата за уредување на градежно земјиште.